Волонтерите во Македонија летово ги преброија штраковите заедно со нивните гнезда и дојдоа до интересни резултати. Кочанската котлина убедливо е најнаселена со овие птици со долги нозе, врат и клун, со по два штрака на квадратен километар. Во целата држава се изброени 817 гнезда со вкупно 3661 штрк. Во пет села во државата штраковите изградиле повеќе од 20 гнезда. Меѓу петте, две се од Кочанската котлина, Облешево и Чифлик. Дури 27 села имаат по повеќе од 10 гнезда и тука најбројни се кочанските. Чешиново пак го држи приматот по најголемото гнездо кое со децении е дом на овие преселни птици. И покрај сите податоци кои одат во прилог на Кочанската котлина како посакувана дестинација на штрците, сепак село со најголем број од овие горделиви птици е Росоман. Ова кавадаречко село има и најмногу гнезда, а кога се во прашање градовите, Гевгелија го држи приматот. Инаку штраковите токму во август тргнуваат на својот долг пат кон Субсахарска и Јужна Африка, каде ќе останат се до март, кога повторно ќе им се вратат на старите гнезда, за да се размножат и да ги украсат оризните ниви и мочуришта по полињата во Кочанско и во Македонија.